начин тие символично ја покажуваат љубовта и почитта кон природата, како и заложбата за стопирање на уништувањето на зелените површини низ населбата. Се собравме тука по повод Валентин, затоа што си ја сакаме населбата, си ги сакаме соседите. Доброто живеење досегашно си го сакаме, сакаме да се унапреди. Е, сега, овие активности ќе ни продолжат и понатака, од која причина? Населбава ни е градена по план 70-ти години и беше најубава, најзелена населба. Во меѓувреме направија пар згради, во ред, функционални се тие од минатата декада. Меѓутоа, со новиот предлог ДУП во јули 2015 градоначалникот што го предлага, предвидуваат уште 11 паркинзи плюс осум подземни, плюс уште шест згради, и тоа сериозно ни го загрозува животот, квалитетот на животот. Бидејќи се повикуваат на квалитет на живеење, од најчиста населба, Карпош 4 зима беше пандан со ново лисиче според мерките, една од најзагадените. Дрвјата ги украсивме со стихови, би прочитал дел од нив. Има нешто гнило во општина Карпош. И покрај толку медни изјави за љубов кон секоја тревка, има нешто гнило во општина Карпош. Господине градоначалниче на општина Карпош, зошто реалното зеленило не е вцртано во ДУП-от? Има нешто гнило во општина Карпош.